Почитувани граѓани и граѓанки, почитувани медиуми. Ние, жените пратенички од клубот на пратенички во Собранието, со оваа реакција повикуваме на доследно почитување на законите, навремена и ефикасна реакција од сите надлежни институции за заштита, спречување и превенција од насилство врз жените. Ние едногласно ги поддржавме измените на Кривичниот законик со кој фемицидот се препозна и се третира како кривично дело. Бараме од надлежните институции да ги превземат сите мерки за заштита на жртвите и превенција на фемицидот. Ние, жените од парламентот, едногласно, остро и силно ги осудуваме зачестените случаи не само на свирепо насилство, туку и на фемицид. Бараме од судските органи да ја имат во предвид ратификуваната Истанбулска конвенција и одредбите од Кривичниот законик кои што се усогласени со истата. Фемицидот е најтежок облик на насилство врз жените, само затоа што се жени. Жените мора да се чувствуваат безбедно и сигурно, а тоа треба да го обезбедат сите институции во државата. Почитувани граѓани и граѓанки, почитувани медиуми, ова е реакцијата на Клубот на жени пратенички, со која што всушност сакаме преку вас медиумите да допре до сите граѓани и до сите институции во државата со цел ефикасно превенција и заштита и спречување на насилството врз жените и фемицидот. Благодарам.